Јас сум згрозен како негов колега, исто така и другарите на Зоки, а и самиот Зоки е згрозен од коментарите и препокувањата меѓу градоначалникот и Советот на Обштина Берово, кои што излегува во јавноста. И значи апелирам до сите, значи со хумано срце да помогнат на Зоки, бидејќи тој се наоѓа во многу тешка ситуација, а не тоа да бидат политички поени.